За да некој дојде на гинеколошки преглед, да некој дојде и да се заштити од несакана бременост, би требало претходно некаде да добие правилна информација дека постојат методи за заштита, постојат контрацептивни методи, дека има потреба од правење на превентивни гинеколошки прегледи, дека кај гинеколог се оди превентивно, а не само кога има пациентката мака. Значи, многу е битно да се почне рано. Значи, секое сеопфатно сексуално образование треба да е прилагодено за возраста, меѓутоа многу е битно да се почне рано, затоа што тоа на некој начин дава вовед во целиот оној понатамошен живот, да кажеме, помеѓу 15 и 49 години, кога жената е во репродуктивна фаза, кога треба да се оствари и како мајка, и како жена, и како човек, и да ужива во сексот, и да остане бремена кога ќе сака, и да роди деца. Значи, тој дел треба да се објасни уште во основното образование. Дека ние сме такви суштества, луѓето се такви високо развиени, значи свесни суштества, кои што сакаат да уживаат во сите придобивки кои што со себе ги носи сексуалниот живот, а во исто време да се заштитат од сите ризици кои што постојат и на некој начин да си го зачуваат своето здравје за моментот кога ќе решат да формираат семејство и да остварат потомство.